Добар ден, драги ученици. Еве сме повторно тука, во нашата училница. Јас сум наставникот Горан Цветковски, по предметот физичко и здравствено образование. Веќе се знае. Денеска за вас имаме нова игра, играта Топла лада. Нашиот час, знаете дека строго го започнуваме со вежби за загревање на штофтегот. Почнуваме со вежби за главата, напред, назад, лево, десно, на страна, кружни движења исто, потоа со рамениот појас, кружни движења напред, назад, со дланките, кружно напред, назад, горе, доле, потоа со двете раце заедно правиме мали кругови, мали па големи, пет прсти, истото назад, потоа исто пливање имаме, ножички изведуваме, ги знаете вежбите, и повторуваме од 8 до 10 повторувања. Потоа имаме малку подинамични вежби, заедно со скокање со раце и со нозете. Потоа имаме вежби за карличен појас, абдоминален и вежби за нозете, за гребање. Вежбите за карличен абдоминален појас се поставуваме рацете на половина и правиме кружни движења на едната страна, потоа на другата страна, потоа двете нозе составени, рацете истегнати на главата и изведуваме да допреме подот, без да ги стискаме нашите колена. Потоа имаме вежби за нозете, летни стани, вежби за стапалото, кружно на една страна, потоа на друга, прсти, пета, малку трчање во место имаме со мал интензитет, околу 1 минута. Тука имате примери со слики, загревање на телото, тука имате со главата лево, десно, потоа со рацете, потоа како да пираме подот доле без да стискаме колена. Идеме со главниот дел од часот, играта топла лада. Играта топла лада се игра со години наназад и нема дете што не ја саква оваа игра. Почетокот на оваа игра е да сокриеме предмет некаде во собата и детето треба да го пронајде предметот. Кога детето е далеку од предметот, му велиме ладно, ладно. А кога се приближи до предметот, му викаме топло, топло, за да може полесно да го пронајде предметот. Оваа игра се игра со најмалку двајца учесници, еден да го сокрие предметот, другиот да го пронајде. Ако имате повеќе деца, може да направите натпревар во кој ќе победи оној што најбрзо ќе го најде предметот. Се разбира. Тука имате после вежби за истегнување на крајот од часот, неколку повторувања, истегнување на цело тело, со раце на ставот истегнуваме, потоа следно ги фаќаме нашите нозе, прсти, се истегнуваме со неколку повторувања, па со клекнување на колено. Гледате на нашата училница, тука имате видео лекции за основно образование за прво одделение, останете дома, до видување.